Тетово денеска е обоено во црвено-црно и го слави Денот на албанското знаме. На речиси сите јарболи низ градот се веат по три-четири албански знамиња. Државното го има на буквално две-три места. Ова кршење на законот за употреба на знамињата на заедниците се повторува секоја година, но досега никој не одговарал. И годинава молк од локалните власти. Граѓаните пак се со поделени мислења. За некои нема никаков проблем, други сметаат дека ова е претерано и би требало да го има барем и државното знаме. Не мислим дека е провокација. Па мислим, тоа е знаме на албански, не е тоа државна, тоа е на народот. Мислим да ние против. Требало би, како би требало, братство и единство, како преше се рекло, али изгледа тоа е веќе готово. Секоја година ова било вака, не ние на септа овдека, ми е Тетово со секоја година и нема што да ни биде чудно. Па додуше, стално, како што гледам, секој празник во Тетово нема доволно македонски знамиња. Тоа е факт. Повеќе има као албански него македонски. Сега, дали толку им е буџетот или па нешто друго, не знам што е работа. Инаку, според законот, знамето на заедницата мора да се поставува заедно со државното и да биде за една третина помало од него. Локалните власти секоја година на овој ден го китат градот со албански знамиња. За државни празници пак се случувало да заборават да го истакнат македонското знаме.